7 и Џокер. Јас сум Кристина Димитри и вечерва заедно со вас ќе кориме кон премиите на Лото 7 и Џокер. Вечерашната премија за лотото изнесува над 17 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Па да се надеваме дека можеби ќе промениме нечија судбина оваа вечер. Пред да започнеме со излекувањето, да ја поздравам комисијата која ќе се грижи за регуларноста. Во улога на претседател е госпоѓа Билјана. Збор два за излекувањето, дали е сѐ во ред? Сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер во вечерашното 66-то коло. Ви посакуваме среќа од среќното студио на Канал 5, останете со нас до крајот. Пред да започнеме со излекувањето, да ја погледнеме уплатата, односно како играла Македонија, комисија. Вкупната уплата за првата игра изнесува 2.745.660 денари. Бројот на одиграни комбинации е 91.522. Фондот на добивки изнесува 1.372.830 денари и фондот за седумка над 17 милиони денари. Ви благодарам, комисија. Ние сме подготвени, се надевам дека и вие ги земавте вашите среќни пенкала. Топчињата може да паднат токму во овој момент. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа во вечерашното излекување. И веќе сме во исчекување на првиот лото број. Го извлековме првиот лото број, а тоа е бројот 5. Заокружете бројот 5. На ред е вториот лото број, а тоа е бројот 12. Го извлековме бројот 12. На ред е следниот лото број, а тоа е бројот 17. Досега ги извлековме 5, 12, 17 и веќе сме во исчекување на четвртиот лото број. Го извлековме бројот 36. Заокружете бројот 36, кој ни донесе 47 четворки во вредност од 300 денари. Следниот лото број е бројот 32. Го извлековме бројот 32, ни донесе 10 петки, многу четворки. Претпоследниот лото број е бројот 33. Заокружете 33. Ја губиме можноста за седумка. Сѐ уште немаме шеска. Седмиот извлечен лото број за вечерва е бројот 1. Заокружете бројот 1. Немаме седумка, немаме шеска, имаме многу петки, многу четворки. Лото броевите се 5, 12, 17, 36, 32, 33 и 1. Да ја погледнеме лото комбинацијата. Лото комбинацијата гласи 1, 5, 12, 17, 32, 33, 36. Можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Комисија. Неофицијалниот извештај ни кажува дека со седум и со шест погодоци немаме добивки, со пет погодоци имаме 63 добивки, вредност на добивките е 8507 денари, со четири погодоци имаме 1003 добивки, вредност на добивките е 300 денари. Очекуван фонд за добивка со седум погодоци во следното коло е над 17 милиони денари. Честитки до сите добитници. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија, до сите лото добитници, а на сите кои не остварија добивка им посакувам повеќе среќа во нашето следно извлекување. Сѐ што треба да направите е да ги уплатите вашите среќни лото броеви. А сега продолжуваме со новости за megawin.mk. Тоа е најсреќниот сајт. Имам вест За сите фанови на големи добивки, неверојатниот Juicy Cash Jackpot ја надмина сумата од 17 милиони денари и продолжува да расте дури и во овој момент. Сѐ што треба да направите е да го посетите сајтот на megawin.mk. А сега следуваат нашите и ваши омилени Лото ВИП минути. Нашата вечерашна гостинка со музиката живее уште од детството. Денес со многу љубов, талент и посветеност, таа успешно чекори по својот музички пат, освојувајќи ја публиката со секоја нова песна. Во нашето студио ни доаѓа Теја Трајковска. Прекрасно изгледаш, Теја. Добро ни дојде. Добро вечер, Кристина. Добро ве најдов. Малку да разбиеме црно со плаво. Да, како во тон сме јас и ти, како договорени што ќе си облечеме денеска. Пред сѐ да те прашам како се чувствуваш и како ја доживуваш атмосферата во среќното студио на Канал 5? Искрено, прекрасно се чувствувам. Ја чувствувам среќата што лебди во студиото, и баш ви е убаво и имате преубава енергија, посебно ти. Ти благодарам. Пред малку ја добивме, нели, добитната комбинација на Лото. Дали ти имаш можеби некоја своја среќна комбинација која што имаш уплатена или можеби би сакала да ја уплатиш? Па јас имам своја мајлија, нели, имам и таква песна. Искрено, многу верувам во игри на среќа, бидејќи морам да ви споделам една тривија дека баба ми и дедо ми на времето имаа добиено лото. Така да, ние фамилијарно веруваме во игри на среќа. Дали беше тоа четворка, петка, шестка, можеби седумка? Мислам дека беше петка, ако добро се сеќавам, ако ме гледа она ќе ме коригира ако сум згрешила нешто. Меѓутоа, мислам дека беше петка. Што значи во среќата треба да веруваме и да бидеме упорни. Дефинитивно. Дали би сакала нешто да споделиш за публиката која што можеби очекува од тебе некој нов проект или нешто што би сакала да ни најавиш? Па можам да најавам многу нови проекти. Во септември излегуваат четири мои песни како мини албум, како EP. Така да еве ексклузива, искрено прв пат ова го изјавувам, го криев веќе некое време од јавноста, меѓутоа вредно работам на тој проект и едва чекам да го испромовирам пред мојата публика. И можам да кажам дека ќе пеам на Макфест во октомври, така да многу нови музички новости кај мене, следи албум, ама ајде за тоа потоа и така. Ние ќе те следиме, ќе ти се радуваме. Дали веруваш во среќата или дали имаш нешто што би сакала да им го препорачаш на нашите гледачи? Па токму како што кажа, да бидат упорни, среќата ги прати храбрите, тие што веруваат во среќата секогаш ја наоѓаат на крај. Јас ти посакувам многу успех, Теја, уште многу успеси и да се надеваме дека повторно ќе ни бидеш наш гостин. Посакувам среќа на сите што играат игри на среќа. Се гледаме и сѐ најубаво. Хајде. Тоа беше преубавата Теја со навистина многу хитови и прекрасен глас. А сите вие кои сакате инстант добивки, тука се нашите инстант лозови, сѐ што треба да направите е да го посетите продажното место на Државна лотарија и изберете го вашиот омилен инстант лоз. Со мала сума до големи премии. А сега е време за нашата втора игра Џокер. Пред да започнеме со извлекувањето, да ја погледнеме уплатата. Вкупната уплата за втората игра Џокер изнесува 405.960 денари, фондот на добивки изнесува 202.980 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Ви благодарам, комисија. Спремни сме, топчињата може да паднат токму во овој момент. Драги Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Првиот Џокер број е бројот 3. Вториот Џокер број е бројот 2. Па го имаме бројот 8. Повторно 8. Претпоследниот Џокер број е бројот 7. И бројот 8. Ја добивме Џокер комбинацијата, а таа гласи 328878. Ќе повторам уште еднаш, 328878, и можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Комисија? Неофицијалниот извештај ни кажува вечерва дека добивки со шест, пет, па дури и четири погодоци немаме. Со три погодока имаме 27 добивки, вредност на добивката е 974 денари. Со два погодока имаме 274 добивки, вредност на добивката е 96 денари и со еден погодок имаме 2382 добивки, вредност на добивката е 30 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци за следното коло е 1 милион денари. Честитки до сите добитници. Пред да упатам честитки, сакам да упатам благодарност за нашата комисија која се грижи за регуларноста на игрите на среќа на Државна лотарија. А сега честитки до сите оние кои остварија добивка, а до сите останати да играат, да веруваат во среќата, затоа што со среќата никогаш не се знае. Тука е нашиот најсреќен сајт Мега Уин, нашите инстант лозови, Лото, Џокер. Имате широк спектар, само треба да верувате и можеби вашиот живот ќе се промени во среда или можеби во сабота во 20 часот. Така да бидете со нас, верувајте во среќата и не заборавајте да играте одговорно. Државна лотарија.